takav me Čičko Perica, Čičko Tošo, Čičko Aco, Čičko Dimče. Така ни беа некако поблиски. Ги сакав ме, ги почитував. Од секогаш беа стари. А бидејќи кај нас се што е старо започнува во пусто турско, така и нашава приказна започнува некаде во Македонија, во време турско, во штабот на војводата Велиза. Готово. Бидна. Фала Богу. Зошто така велиш? Сакаш да ти јакнам една? Па првиот пат. Првиот пат, таман возо доаѓаше. Доаѓа и ја. Сек, сек, сек. Се посре работата заврна, дош не можев да го запалам фитилот. А вториот пат? И не нападна кучиња. И вие вид видели ја фативте? Ама знаеш колку беа љути? Па мене како ми се нафрли. Абе, среќа што си брз на бегање. Среќа. А третиот пат, бе? Е, за тоа не сум виновен. Не сум виновен. Жити мајка. Па возот достеше 3-4 сати достеше. И? И што и досадно беше? И? И? И се сми досад, бе! Софинскито! Добро, ми го донесе американецот од Коксон! А сега, што направивте? И мивавме мамата. А? Попара ги направивте. Летна цел? Шо бе цел? Локомотиват и два вагона. Не ми се верува. А? Врти! Ало! Разбо! О, Разбо! Разбо, бе! Уи! Е, Разбо! Разбо, море! Оу! Ви гукни, шо ќе ти засипнам! А мислето ти спиеш! Како спиење, море, од државна работа, око не можам да затворам! Глазе си ти! Шо, што не спиам? Не, што работиш државно! Абе, шо направив тебе? И не бавме мајката! А! А попара ги направивме! Летна цел! Локомотивата со два вагони! Каде, бе? Е, она му! Она му! Бе, глупеден! Точно каде! Каде, бе? Кота 905, секција 23. Мртви? Колку? Многу. Нивни? Помалце. Слушай, а да појдеме и да ги растртиме? Не е добро. Има сега таму војска, има полиција, има јузбаши, има комисија, не е добро сега. А наши? Двајца. Само? Шпиони. Штом ке има нешто ке јават. Thank you.
Razmo, me slušaš? Da gukni mi. Tu, beda. Alo, Razmo, be. Dobar den. Abi, dobar den. Abi, gledaš deka razgovaram na telefon? Dobar den, će mi kažiš koje će završam. Ама кога ви кажав добар ден, вие не разговаравте по телефон. Викавте, ало... Ало! Ра... Абе, слушай, бе види. Кога едниот зборува на телефон, другиот слуша. Без разлика дали зборуваме или слушаме, се вели разговарам на телефон. Јасно? Јасно. Јас воопшто не сакав да ве вознемирувам, а... Ало? Е? Си извинувам, ало. Гукни бе! Разбо бе! Е, виде? Додека јас и ти тандара-мандара, човеков си замина. И сега задоволен си? А важно нешто беше? Што тоа? А мислам тоа што разговаравте. А. Комитска тајна. И сега повеќе не разговарате по телефон? И не, де, не. Добар ден! Бе, ти не си здрав. Повеќе од половина саат седиш овде и сега ти текна да ми кажеш добар ден, а? А вие рековте кој ќе престанам да разговарам по телефон, можеш да ми кажеш добар ден, и вие престанавте и јас ви кажувам добар ден. Како сте? Ти да не си малку безобразен, а? Не, не, јас сум само малку збунет од цело. Добро, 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 ајде, ајде, доста ти реков ми нешто, шо сака тебе, шо сака? Крчмата каде што игравме се запали изгоре, па ако може некој е време да се прибереме кај вас. А Ѕвезда шо вели? Вие како ќе кажете, така. А, виде. Виде. Ех, мори Ѕвезде, мори. А вие глумци сте? Да. А ти како се викаш? Тодорка. Тодорка. А ти бе? Димче. Знам. А зошто ме прашувате тогаш? Да видам дали си ти тој. Ми кажуваа за тебе. А, ме знаат како глумец. Не бе, како кладаш не знаат. Си сакал да се кладиш за се и се што. Дали ќе имало војна, дали ќе врнело, дали ќе грмело, дали ќе ми се оди понадвор. Ама слушај. Тоа не. Не, не, не кај мене, тоа не. Ама воопшто, јас сум чесен човек. И ние сме дојдени овде да ја добиеме вашата благонаклоност. Добро бе, добро бе, добро, добро. И што сакате се? Ама не бараме многу, само така на топло, око луѓе да се прибереме, нели да се испереме. И да се искапиме малку. Димче, како можеш ова? Што ти... Па, си извинувам, многу, ви се извинувам за искапење. Многу се извинувам. Ама зошто бе? За капењето што го спомна. А немој па... Што има лошо во тоа бе? Не, не, не требаше вода капење, не требаше. Кога доаѓавме наваму, ни рекоа пред вас, капење, вода, чапче, тоа никако, ништо. Во река, во амам, во корито, по крајку, ки никако. Зошто, зошто, зошто? Ова... Па, не знам како... Чека бе, а кој ви го рекол тоа? Ама не е важно се, а шо е важно тоа? Како бе, не е важно бе! А бе, важно и тоа многу важно е. Сакам да знам кој ви го кажа тоа дека пред мене не сме да се спомне. Капење и ама. Кој? Ама немој, кој? Немој да се нервирате. Како бе, да не се нервирам? А бе, како да не се нервирам, ќе побудалам бе, слушай, слушай, ако во овој момент... Добро бе, и што има лошо во тоа ако човек се капе бе, не. Угол гол? Не. Не, не. Лакај дури јавно, мислам. Не, нема ништо лошо, ама... Ама, што? Ако... Ако... Што? Ова... Има, нели, што, белек? Бе... Нишан. Белек. Нишан на телото. О, и нишанов се... Нишанов од подмишка. И вака, како лозница. Лази, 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 опа, надоле се спушта, се спушта, и како круна завршува меѓу ова, и тука, на, и...
Mislim, me razbirate, mislim, malko mi je... Čekaj, što rače? I zato bi vikale Belizar, veliki car, zaradi krunata. Ova, da. Ko vi goreše to, ove? A? Ime to na toj što vi go kaža ova. Slušaj, nemam jas nikakva kruna i nikakov belek i nikakva kruna ovde ne mi visi ništo, razbiraš? Jasno? Jasno, se somnivam po to što go govorite. Iako čovekot što ni go kaža, to je jedna persona na koja mora da... Znači ti ne mi veruvaš, tako? Znači se somnevaš ti? Ne. Ti se somnevaš, tako? Pa dobro, čega bi moželo tako da se kaže. E, vidi se ga. Sve što? Vidi se ga. Ti... ќе кажеш на таја твоја персона дека јас не се срамам од ништо, дека сум се бањал угол-гол и тоа јавно пред публика. И во Чифте амам, и во Дауд Пашин амам, и во Стара Нова Бања, и на Градска Пажа, дури и во Сарајште. Сарајште! Имам привано, солејки. Солејки. Моето тело е чисто. Па никој не спомна дека вашето тело е валкано, немојте така. Е, па што тогаш? Па ништо, само... Не, само сакав да кажам дека немам никаков белек знак, нишан, белекзи. Добро сега, имам малку пополнето, така мислам, елегантно пополнето тело, машко. Крунета? А мислам, лозницата тоа по арбето. Што круната, бе? Што круната, бе? А? Што круната, бе? Што круната, бе? Време ќе сечи! Чега ќе вива, мамика? Чега? Што бе? Право, по колку, бе? Што? Да се кладиме. Дека немате белек? Дека немам белек. Ни круна? Ни круна. Да се кладиме, бе. Ајде. Ставам кило злато, пушка берданка, два лејгија. Е, телефонот го ставам, бе. Си нормален ти, бе. Зошто? Па јас сум артист, бе. Добро, бе. Добро. Пол кило злато. Еве, Бројаников од Килибар и Колтов. Каде да ги најде, море, нормален? Добро, бе, ти кажи, кажи ти колку, ај, ајде. Колку, што знам колку? Две лири, максимум, еве, по една лири. Еве, стави ти. Ај, бе, ај, стави по една лира. И ќе докажеш дека немаш белек. Абе, веднаш овде на лице место, око не ми трепнувале. Добро, види, јас не би сакал да те деранжирам. Слушај, мора се да биде точно и по пропис. Ајде, бе. Ајде. Ајде. Добро. Ти. Сврти се. Ајде. И ти. Еве. О, точно. Нема. Ете така. Земи ќе лирата. Е, така ќе си ја земам. Сега лирава. Види. Кога доаѓавме наваму. Е. Звезда, газдарицата. Е? Ми рече да внимавам на вас, сте биле многу опасен човек. Е, точно ти рекла, во ти рекла. Јас се кладев со неа во три лири дека ќе ви ги соблечам гаќите. Ја бе сутибал, мамика! Сутибал, гаќија, гаќија! Оре, звезде, бе! Ко една. Ама бе, Звезде, бе, па шо направив сега, видам се. Што си направил? Е. Си се исповракел во качето со сторена зелка, стоко? Мислев дека е празно, бе, Звезде. Знаеш, ми беше многу тешко. Ноќ бе, месечин.
I ne sakav tako, startav, i ne sakav tako, povratam kreveto, znaš, stanav siromav, jedan stud, lili. Sakaš ušte jednaš da taknam? Nema, ispiv nogu, bez zvezde, me časteja. Da. Znajem ja što me čekaš, ušte od kogo se bapnavte, džabe jadenje, džabe pijenje, džabe spijenje, sve džabe. Ma nemoj taka, bez zvezde, sam za pojadok samo čaj pijam. E pa nemam mleko. Kako me nemam mleko? E kako nemam mleko? Makedonija stočarska zemlja nemala mleko, vidi Boga. E pa stočarite štrajkuvat, barat po visoki ceni. Kaži kojme, kaži kojme, će mu pratam jedno dva trojica pa da vidim da li će štrajkuvat. Ti ke pratiš ligu sedo. A... Plati pa ke piješ mleko. A ne, ova, nebe ne dozvolu vam, vakvo odnesuvanje, nebe. Slušaj, nije sme vojnici na narodot i se borime za njegova sloboda. I narodot će pati, ne? Temen se oblak zadade od vrna Pirinjanina. Temen se oblak zadade Pirinjanina. Taka, e večer na dvor ke spije. Nogu mi isplaši sanki prv pat ke mi bide. Ona kajmak čalan sum spijel na gola zemlja od Mitrovden do Đurđovden. Na niže planina, ove kamen puka pod mene, oko ne mi trepnula. A noćite... Divki, mirni, duša dale za spijenje na dvor. Kade me pa ti sega na dvor da se spije na ovoj stud? Tu mi je bila četata na Velizara Vojvoda. Si izvinuo? A nije kade da se smesti me negde? Ja si imam samo jedna slobodna soba. Damite neka spijat zajedno. Ti s Orazmom, a ovoj neka spije s ovoj vodata, neka go podeli krevet od s ovoj vodata. Kako be, kako će delam krevet, ne ova, će delam krevet, ne ova pogača pa će ja deli me. E ke platiš pa ke spiješ sam. Čekaj, zvezde, a be mal je krevet od nogu? Jasne sam toliko ubolio. Rčam. Jas isto. Stanuvam noće, šetam. I jas isto. A be klocam, mavam, isto, more. Isto. Taman se ujdi savte, ajde! Ajde. Što be? Ajde. Vinče, sakam da ti kažem nešto. Kaži be razmi, kaži. Na samo. Što be na samo? Te čekam v soba jas. Što be ke me... Zašto v soba da me čeka? Актер станав зашто се влюбив во учителката Кона Арсова. Колку беше убава, висока, тенка, во широк, клош, тегет фустан, бела блуза и машна околу вратот, машки врзана, со темно сина паларија и чевли со високи топуци и врзалки до подколеници. Заедно со двајца учители играа една едночинка. На учителите не се сеќавам, само таа ми остана во мислите. Тие учителите нешто се караа, таа ги запре, им донесе два пиштоли, па им даде по еден, ги раздели така на 3-4 метри и им рече да пукаат. Тие пукаа во исто време, се стресоа и паднаа еден нас против друг. Учителката нешто им зборуваше, потоа ги пати за раце, ги подигна. Тоа беше крајот. Публиката се смееше и аплаудираше, а јас ја гледав учителката Кона Арсова. Боже Господе, колку беше убава. Ми допустил паша бела книга. Бела книга, црно напишано. Во книгата паша мене велит. Еј, киди, море Марко Кралевичу. Хајде, дај ми мене три бели градови. Дај ми Скопје, покрај Тихи Вардар. Дај ми Прилеп, високи конаци. Разма, а малку да си легнеме, да си отспиеме, да се одмориме. И Битола, високи планине. Не бе, мислем дека полноќ помина, па... Така малку, а? Досаден сум.
Не бе, много сум уморен, знаеш. Некако све, малку така. Чекай, чекай, безимци, чекай, само да ти го докажам ова, кешто Марко му велит на беже. Хајде, море, беже, Мурат, беже. Знаеш какво е тоа? Знаеш какво е? Не се опишува со зборови. Да се чудиш, да знам, се чудиш. Знам, бе, зачуден сум, раз ме. Много е убо, се е убо, ама разбери ме, уморен сум, сакам да си легна. Тоа. И па тогаш, да се соблечем, а? Што бе? Што да се совлечеме? Да се совлечеме. Зошто? Да се совлечеме. Да си легнеме. Аааа! Да, да, да. Да се совлечеме. Па да. Да се совлечеме. Димце! Димце! Што е бе? Што ми? Да ти кажа нешто. Што? Однапред да си знаеш да не испадне после. Што? Знаеш? Што, хрчиш? Да, имам лоша навика, знаеш. Шетеш, идеш да мочеш, моче. И тоа. Што, кое и тоа? Ама имам уште нешто. Што бе уште нешто? Што имам уште нешто? Знаеш, Димце, јас сум си. Уште од малечок сум остана сираче, мајка ми ме оставила сираче. Да. И... тука имам нешто вака, бележен сум, знаеш. Не бе, немаш ништо добро. Ама знаеш, тоа... Кој е? Јас знам, во... така на среде ноќ, може да ти се залепам. Што бе да ми се... како бе да... што бе да ми се залепам? И, што? И да тргнам вака со муцето. Вака муцето, знаеш. Да сакам да те цицам. Што ли да цицаш? Зошто да цицаш? Па не знам, сите тоа ми го кажале. Со сите што сум спил, тоа ми го кажале. Најнапред жена ми го кажа, Бог да си ја прости, нека ја лесна црната земја, а после и попот. Што бе и со попот си спил? Судбина, бе, Димче. А, мандара. Судбина, да. Судбина, добро. Да, и знаеш, за може вака на вечер да тргнам со муцето и да барам, да цицам и... Добро. И што? И ништо, која ќе тргнам вака со муцето, ти само немој да ме тепаш. Не. Немој да ме туркаш. Не. Да ме удираш, да ме тепаш. Димче, само погали ме нежно вака по главата, погали ме. И речи ми, нани бебе, нани злато. Добро. До три пати, нани... Че ти кажам, да. Нани бебе, нани злато е? Понежно бе, Димче. А, како? Нани бебе, нани злато. Ај, добро, сврти се, ама сврти се сега на тоа. Војводо! Што бе, Аскер? Не, јас сум. Ај, подај ми го ноќшилчето од твоја страна, ме стегна. Ако не... А, така. Војводо! Војводо! Аскер, се гори, тако! Мили се, завршив со шипче, тоа е брати, ајде. Ајде. Ако е? Полек. Ах. Ајде. Браво. Во водо. Што? Андарти, пистолет! Не, јас сум грешник од твојот кревет, јас сум. Дај ми го пак ме стегна, но шипчето го барам, дај ми. Ајде. Ајде.
Vojvodo! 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 Što je? Što? Kaj se? Što je? Kaži mi što se? Kaj se? Smiri se, smiri se, ja sam. Evo, ti povraćam na kšičete. Samo vnimao je svega polno je. Dobro mi, dobro, nema. Što napravi me? Što napravi me? Što mi napravi me? Ne buri majko. Što ja ti, ne li ti ribu ga vnimavaš? Kako mi da mi što reći me moći koja ne pomoća? Što mi napravi? Lele, ne, ja ti ti rekao, ne, ti rekao da vnimaš. Kako me da vnimam, Lele, kako smrdam? Ja se ti... Kako smrdam, kiška, kislo sam, nužnik ne mi je na mene. Pojde do bunara, zavi se. Što me? Što? Što me zajebavaš, a? Zajebavam. Pištotka, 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 pištotka. Mamo, nani bebe, mamo, nani zlato, majčice, nani bebe, nani zlato. Što je ovo, bre? Vampiri? Vrkolaci? A ne, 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 ništo strašno. Saka samo da cica gledaš. Koje bre da cica? Ovoj, vega jebe tamo. Ne, ama ti ne plaši se. O, ne plaši se, samo vaka gali go nešto i... Zboruvaj mu, lele. Nani bebe, nani zlato. Lele, ušte lele. Ova mi beše kuso. Ajde, nani lele. Bebe, nani zlato. To mi kaže nani bebe, nježno. Nani bebe, nani bebe, nani zlato. Nani zlato. Ete, gogo, gogo. Nani bebe, nani zlato. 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 Nani bebe, to se bre ovije vikotnici bre. 3 sat po pomoći bre Velizar, ova krčma li je ili atmazar? Ne bre Zvijezde, ja ništa ne napravim, mirno si spijev taka. Ovije mi napravila. Da, evo ovaj, cel nokšir vrzga misturi. Ne, točno sam si go isturi. Ne bre Zvijezde, a bre, što bre, ja sam budala, ne tako mu pa da se poturam tom. Marš nadvor, svinjo, smrde, na pravo v kući. Ajde. Nemoj tako da ćeš se jagli komu ja ne... Pravo v kući na svinjo! Marš! Nemoj me zvijezde, jagli komu ja. Nemoj vaka. Marš nadvor, svinjo, smrdena. Če se žalam v komitetu, da zajem! Hore me sutram od žali se, ako stakaš. Če ti ja zatvoram. Krčvaka, i ća sadi samo si te sadi, i ća zapravam se tebe, vnatre živa. Lizare! Nemoj me sjede! Spi mi dobro! Izvedete mo, ništo ne gledam, oću vre! Razme dušu napadena. I ti li brevo šeitani pojde? Dimče, pa će go za nose da mogu izvadi me lakše. Ajde, tjedi! Opa! Ponekad! Što me napravite skinote? Razme, te boli ne kojegite dopramo ovde, ve? Poleka go boli! Ne. A ovde? Go boli! Ne. Daj da ti go vidam jazikot. I ti im da ne si. Razme golema glava. Poleka, koga zrelo će se razmisli, ova treba da go napravime so vrtenje, ama bolega. Ne, taka nerva tak mu iskineš. Stajte go da pomislime malku na rata. Vidi sega, како ово овде го стегнало, така крвта му пошла во главата и главата му се подула. Да му пушти ме крв. Ја мислам дека ушите му сметаат му и држа. И па да му ги сежаме ушите. И само ушите гледајте и кај носот е заглавен. Да му ја исечеме главата. Ја мајката! Како бре така глата ќе ми ја сечите? Што бе? Разме! Разме! Разме!
Добре? Добре, добре. Добре? Нема ништо. Разме? Нема ништо. Ти се врти, Разме. Се разболи еден актер. За прв пат добив улога. Една страница со рака напишана. И не знам од што, како. Дали трема, дали страф, не знам од каде. Тука излезе некаква вишнов. Алергичен, не трпа малко холио. Ама сладка пустата, па една по една и... И излегувам на сцена, правам реверанс и бам! Паднав на сцената. Директорот, како бев малечок така, социалишта ме зграбчи, вратата тука во близината шла, ме изсврли надвор на улица. Како? Не си пробал од колпирето на Звезда? Не. Не. Не бе, разме. Звезда! Не смеам бе. Звездо! Не бе! Дај, донеси колпиде, колку да замезиме малку. Колпиде ке мезите? После котел јагнешка чорба, после тава дроб сарба, цело јагне печено изедовте, бре. Да не ги редам таратурите, лукоите, пиперките. Да, колпиде ке мезите? Девет звезде, јас кога канам, гостин канам. Да. Донеси тепсија колпиде и стомна вино. Зошто е стомна? Ајде! Абе... Седи бе, Димче, седи бе, Димче. Седа, мама. Чекай да ти ја докажам. Значи, Марко врви низ гора зелена. Терат коња, ко сива сокола. Нешто ми се Марко наслушуваат. Как песна да е. Как тага да тажит нешто. Еве колпиде. Е, колпиде. Е, бро, дай. Шт. Разме. Многу убо. Ама, епте убо. Ти знаеш ли бе? Абе, ти си втор Григор Прлича. Ти си трет, не, трет Хомер си ти. Мислиш? Не мислам, знам. Слушай го сега ова. Не, ти слушай го сега ова. Дека е топло колпиде, да си замезиме малце да се... Абе, има време, Димче, чекай, сега сме само на петто пеење. Кое? Петто. А слушай, чекай, чекай, полека сега, петто. А колку пеење има оваа твоја фреска? 24. 24, пето ние сме го заврши. Да се напиеме, бе, за останатите 19? Зошто ти е, Марко, јунаштина? Ама чекай, јунаштина и... Зошто, бе? Разме. Се ја видам оваа киновела? Што? Што, што, бе? Не си видел дека... Пака малку те загледува. Е. Да? Не. Да. И не само што те загледува, туку подзастанува кога ти врвиш покрај. Ама таа тврдина не се освојува лесно. Димче, а што мислиш да заставам јас под пензере да и пеам серенади? Не бе, под пензере ќе застанеш и така во оваа крчма нема спиење. Не? Тогаш да и кажам некој од моите пеења. Немој бе! Немој какви пеења, ако сакаш никогаш да не ти прозбори. Еј, Димче, тоа ќе вадам 5-6 змии и ќе ги ставам во кутивче, ќе ги завраткам со панделка и ќе ги дадам за родене. Ти си ми лептен шлакнат, бе. Зошто, бе? Абе, таа тврдина треба да ја осмуваш директно. Нападни ја, директно. Како? Директно, бе. Без проба? А, без. Добро, бе, Разме. Пробај! Ај! Секоја сезона се менува артистите. Едни доаѓаа, други си одеа. Пред едно 3 години, една девојка, убава во цветот на младоста, се настани тука во близина на хотелот каде што ги игравме представите. По почетокот живееше сиромашно, тешко, скромно, заработувајќи за животот со разбој и со вретено. Арно, ама, кога дојде еден љубовник и плати, па втор, и така, поред, таа кутричката, што да се прави? Таква е човечката природа, повеќе сака задоволство од колку мака. Ја прифати нашата понуда и почна да работи.
Hajde. Evoš. Šeže beš. Hajde, hajde. Evo ga, pere. 3 i 5. Evo, vide. E, penžujete? Ale mene li najde da me kradeš, me, more? Tako je, pa evo. A poptoji da me? Šebe. Ti znaješ deka jaz imam igrano na svetsko prvenstvo Vokan? A? Da, znam i izgubi. Da, vo treto kolo. Da, vo treto od žena. E, od žena? Ma kakva žena? Prvo, pušeše kako Turčin, što normalno vo igrata mi prečeše. A второ, беше жена на председателот на организационниот комитет. Да, и беше многу стара. 78 години! Ти колку ќе тонде пробат? 9 звезде. И ова за мене, а? За тебе! За тебе отров, стоко! Отров! 9 звезде, бе! Ти акнам една! Дебе, па ти... Абе, ме сака, виде! Така е, војводо! Не може без тебе! Таков циција, таков скржавец нема во на земјава! Тој, кога ќе види дека низ очакот дим му излегува, кога и плаче дека пропадна. Тој плаче и за водата што ја истура додека се лие. При некој ден бил на бербер да му ја скрати козата. Си ја собрал, си ја обнял дома. Тошо, ти сега влегуваш. Знаеш, она, природно, мислам, старец, скржав, Оно е мој петел, но убаво се покажа. Нашол да чепрка баш таму, каде што ми беше закопано грнето со злато. Мрак на очи ми падна. Стапот, дингере, му летна главата со се кикиритката. Шта е, мари ти вештарке? Што не гледаш со тие кодрошки очи, а? О, море вампириште ни едно, ми потреба од тебе да те гледам. Мрз тамо. Дрндај, ама јас ке ти ги искупам тие урокливи очи, за да не ме шпионираш. Ма, море. И бегај подалеку од таа врата. Хајде бегај. О, што си некој? Види ја како оди. Види ја како оди. Ако земам една суровица, ќе ти го забрзам тој жилкин чекор. Добре? Добре. Добре, доста е за денеска. Добре, тоа што. Добро ќе се слатко. Доги ме кај Велизар да земе некоја пушка, сабија ќе ни треба. Тиќе, јас ќе дојдам, ќе ви помогнам. Не бе, седи ми тука. Но поди директно. Да ти покажам нешто сакаш. Драмата немој. Не драмата, нешто полувало. Дојди. Имам за цел оркестар. Турците кога бега од Крушево ги оставија. Јас ги зедов. Да останат за историја. Прекрасно. Само има еден мал проблем. Знаеш, кога бегаме, многу тешки се заносени. Ти знаеш да свириш? Знам. Знам на кавал, на шупелка и на лист знам. На ова тешко ми оди, ама вежбам. Јас сум повеќе за конкретни работи. Како? Бомбата и вџигер. Што? Македонија нема време за кавали и шупелки. Востани! Пак? Пак! И до 101 ако треба. Револуција! Овој селски народ, земјоделци и овчари, мора да разбере. Мора да осознае дека држава не се прави со крлук и рало, со кавали и шупелка и нема враќање назад. Каа Европа? Франција, Англија, Русија? Каде сме ние? Тунгузија. Крај на светот. И турците ги мрзи повеќе да седат овде. Добро бре, јас те сакам. Представи играв мене цела Македонија. О, кафеани по хотели. Газдите ни даваа бесплатно.
сместување и поевтина храна. А ние ги наплатувавме влезниците за представите. Гостите си седеа на масите, јадеа, пија и ја гледаа представа. Игравме и забачиш. Тоа е најголемото понижување што може да го доживе еден артист, еден човек воопшто. Со чинија да собираш пари, тоа е просење. Војводо, ништо нема, чисто е. Е, ај, слези, слези. Добро, ај, тато, ај. Ај, убава, ај, убава. Ако ти ја врзам една, ќе ти кажем ја тука ду. Ајде, бе. Гледај сега. Шо, бе? Во Атина за недела дена почнуваат Олимписките игри, а од Македонија, бре, ниту еден представ. Абрик! Абе, како не се најде, бри, еден јунак од мајка роден, абе, 100 метра дистрча. Бе, камен од рамо да фрли, да. Ире, да испива. Шо да испива? 100 метра пеперутка. Абе, оди таму, бе, наши бе само вова да се фрлат, ќе се удат. Уште со леки и со црпки пливат, ама, чеке, бе, па и не знам дали има таква дисциплина. Војводо, аден со стајме ни една екипа за Бишка. Гарантирам, нема ни еден намекдан да ни случи. И замисли во финале играме со Турција. Чеј, Војводо, а да се преправиме ние ко туристи, да влеземе во стадионот, сап, фит, идиот, цел стадион во воздух со се публика. Чекај, ако заврнеме? Шо тие веле би нека врне. Или замисли кучиња да не нападнат, а? Ај се, ај се, ај се. Или американецот да донесе еден сандак виски, а? Шо ба? Ке го испиеме вискито и игрите можат мирно да се течат. Слушай, бе. А да им се главам ја за председател на Олимпискиот комитет, а? Дин се заглавиш мој водо. И на гјугле из мој водо. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде, ајде. Војводо, да направиме една фотографија вака, сите заедно. Со што обедим ќе да направиме? Имам, еве. Ајде. Ајде, да ве сликам сите заедно. Што? Понтијак 69. Леле, одличен апарат. Кај знаете, бе, Војводо, толку многу. Ист ваков имав, бе. А? Чекај, бе, ова, чекај. Да не овој мојот, бе? Не, бе, кој твој? Чекај, бе, чекај. Ова е мој. Од Битола го купив од еден фотограф. Влав. А ја што претргав со мојот? Туку оденаш така, оп, лоп, ми падна во вода. Потоа што не, бе, јас, од камче на камче, така тринг, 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 и се со раницата жглоп во вода, а апаратот внатре. Можеш да замисли. Потоа го пратив во Солун на поправка. Па оттаму си земав едно, две, три фотографски плочи за сликање. И после ова говедово лука. Добро, добро. Седна, бре, на ниф и ги искрши, е. Среќа после што се најде еден човек, па од Париз ми донесува нови. Ај, бе, ај, насмејте се сите, вака, гледајте овде. А, чекај. Каде, бе? Каде, бе, Војводо? А, еве ги мојле. Ајде, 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 Тодорке, тоа шо? Генче, ајде, доаѓајте. Мести се, дај, дај, потелјата. Сакам позиција, сите сериозни, а малку насмејани. Ајде, легни. Е так. А, ајде, Војводо, ајде сега да ве сликам. Ајде, дајте масата, бе, дајте масата. Ама чека, бе, не ми, ама ми ја... Чекај, да ти композицијата ми ја растури, бе. Да видиш, да го видиш. Абе, што? Ема, да видиш. Ама ти... Погледај. Еј! А? Види, сам го направив. Кутијата е од муниција од Манликери. А објективов е од двогледот на Мустафа Паша, турчин, ама многу добар човек. Како социјалист. Многу знаеш, бе, Војводо. Види, неот
Меоте од армониката на армоникашот Живоин. Како бе, војводо, волку знаеш многу. Ај да правиме по една фотографија. Ајде бе. Јас сум мојот, ти со твојот. Ваш. Ај кој подобро ќе направиме. Да види бе, да види. Се, насмеј се овде. Гледај овде. Овде. Еден. Два. Насмеј се. Три. Кај најде сега бе? Кај најде сега бе? Ај војводо. Чекај бе, чекај бе. Чека. Лука! Лука, те гледам! Лука! Кај ја држиш таму раката, бе, море? Те гледам, куче! Пази сега! Никој да не диши! Зимај воздух! Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум! Готово! Ај сега да развиваме! Оди затвори ја вратата. Така. Димче, дај ми ја сега плочата. А војводове, како бе се разбираш во толку многу работа? А, завршив хемиско во Солун. Потоа бев и на студии во Париз. Едно време работев и во Кодак Пате. Ама како запука овде... Војводо, Аскер! Аскер доаѓа, војводо! Абе, сега ли најде бе, баш? И што ќе правиме? И што бе, што? Држи. Земи копава. А, така. Ао. Јас отидам. Каде бе, војводо, јас? Каде се бе? Кој водо турци? Каде? Кај декана. Дофатиле овој селско, па тако се викаше. Начо бе, начо. Е, начо. Е, слушај. Имате две алтернативи. Првата. Бегајте горе по црквата, фаќате низ гребен одгоре, поставете ги бомбите, јас веднаш доаѓам. Добро, втората? Па кажи ти нешто бе. Бегај. И што? Војводо. Што, што? Како ништо? А ние што да правиме? Вие што? Вие ќе правите ништо, вие што? Аскерот нема да ве чачка, вие нешто играйте, глумите нешто, макајте, разбира се. Кофава ја ќе чува. Абе како ти бегаќе? Абе ќе те фатат, има доказ после. А пустоа какви токмаци се? Абе ќе ми ги искажат плочиме, море. Хајде. Чекај бе, војводо бе, а ние бе. Елизар? Evet, evet. Sizin için bir mektup var. Je ne comprends pas, be. Oku ve cevap ver. Oku ve cevap ver. Aa, tamam be, tamam. Tamam be. İyi. Беля, бе, беля. Што беля, бе? Беля, бе, Динчаре. Не знам турски. Не знам ни ја. И сега? Звезда знае! А? Читай. До војводата Велизар, главата на четите од неговото величество, падишахот селяник Темектеп Хамидис Хюсейн де Хюсейн Конайнда Шейка Ахмед Кемалбек. Како, како?
Селяникте Мектеп Хамидис Хюсейнде Хюсейн Конайнда Шейк Ахмет Кемалбек. Чекай бе, и се това му е име? Нещо име, нещо титула. И добро бе, шо сака той, але селям алейкум Шейк Кемалбек, а? Сака да се сретне со тебе. Иде, еден важен големец од Стамбул, еј. Вистинска крв, батучет на султанот, сака да разговара со мене, еј. Војводо. Еј, цел свет, бе, дури европејците ме нарекуваат терорист и разбойник, а еден член на императорското семејство сака да се сретне со мене. Слушај, ама тој не се паши за својот живот. Дека е сигурен во мене. Ама тоа не е заверување баш. Да, точно. Што? Море, кој го е? Како? Абе, сакаат да ме подкупат? Еднаш така сакаат да ми го начукаат преку жена ми. И? Што ќе решат после другите војводи? А? Велизар прави коалиција со Турците. Добро е да се сретнеш со него војводо. Друго е во четири очи. Слушај бе. Ќе го викнам американецот. Каков американец? Ви то што ми ги даде алиштава. И слушај, наши ве го шетаат за да се запознае со организацијата. Беше пред две недели вие пред да дојдете. Инаку, абе, цар бе, цар за герила. Били во Гватемала? Слушај, може да пишува за нас. Знаеш дека? Слушај, зимај, пишувај одговор. Пишувај одговор одма. Еднаш, кога се вратив од една турнеја дома, најдов едно писмо адресирано до мене. На него имаше залепено турска марка. Натре најдов фотографија на која беше нашата трупа, а во средината еден голем турски достоинственик. Отзади беше напишано: «Нека Господ ве чува во вашите авантури». Потпис Кемал. Ајде, бујрум, бујрум, бујрум. Пишем кредери. Бурда, бурда, Кемал бей, бурда. Апартамент, апартамент. Интерпрет. Интерпрет. Хајде, бујрум, бујрум, бујрум. Бујрум, бујрум, бујрум. Ане, ане. Ане, бујрум. Кафенце нешто, кафенце? Може. И вие? Не, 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 не. Не, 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 не. Хајде, не. Кемал бей. Мистер Алберт Сониксен, журналист, журналист, американо. Димче, артист. Ојунџо. И Тошо. Тошо, артист. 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 Да. Тамам, Ојунџо. Да. Неден елинзе сила алдинас. Зошто сте главна на оружје?
Silahlarla devrim anlamsız, faydasızdır. Vojendi revolüsyon ise beskorisli ve smisleni. Bilmem ama. Genç Türklerin yaptıklarına bir bakın. Onları takip edin. Onların adımlarını izleyin. O da tepiz tap giden ama o Türkiye'de. İleri görüşlü halkınız size güç katabilir. Sizinle beraber olabilir. Napravete zdrava sila od vašeto napredno dviženje. Türkler ve Hristiyanlar arasında ileri görüşlü kişiler vardır. Amacınıza ulaşabilmek için birlik beraberlik gerekiyor. Neden öldürmek? Neden yıkıp yakmak? Neden yapıcı olmuyorsunuz? Мнозинството турци и христијани се прогресивни луѓе и само со заеднички сили може да се стигне до целта. Да. Зошто да се убивате? Зошто да се руши? Зошто да се уништува? Треба да се создава. Е така, ама... Ваша милост, мислите и зборовите ваши само голем и европски човек може да ги каже, јас особено ги ценам. Или, но... Мене нешто конкретно ме интересира. Која е целта на вашата возвишена посета? Посетите рибови пенза, сојни велики лаврбало пенза. Оно башка би се илгинендерио. Се избуре. Не амачла келденес. Султан Хазретлери, сизи Истанбула бир ај давет етме онуру бана дојште. Што? Имам чест да ве поканам во името на неговото величество како гости на султанот еден месец во Цариград. Видовте ли? Султан Хазретлери сизи халкынызын лидери оларак кабул едиор. Ве сизин аскери ве административ ишлеринизе хайрандар. Неговото величество султанот ме признава за водич на народот и се восхитува на вашата административна и воена способност. Султан Азретлери, сизин арачилығынызда халкын дертлериле якындан илгиленмек истиор. Сиз Истанбул зиярети сырасында бу бөлгеден аскер чекилечек. Војводаларла иртибатынызы курьерлер арачилығыла курабилерсиниз. Преку вас неговото величество сака да ги проучи желбите на народот. За време на вашата посета во Цариград, аскерот ќе биде повлечен од овие краишта и вие со вашите војводи ќе можете да воспоставувате врски преку курири. Не. Ефендим? Хајер. Не. Öyleyse cevabınızı yazılı olarak almak istiyorum. Bu saka odgovor od pismeno. Nema problem. Če dobijete odgovor na pismeno, so potpis i pečat. Hiç bir sorun yok diyor. Mürla beraber cevabını alabilirsiniz. Tamam. Öyleyse yürü. Kemal Bey. Ќе ми направите особено задоволство да се сликаме заедно. Знаете, ваква прилика се добива еднаш во животот, а може би и никој пат. Сизин ле хатера фоторопчек ме кистиор. Тамам, не олмасен. Еј, тамам, одлично. За какво одби поканата? Ебе, виш, абе, ти мислиш, че господина султан знае какви се нашиве хора? Ајде ти се, молам, замисли да тргнам сега јас за Цариград. Па веднага бе тие моите шеми шеми убијат на половината пат бе. Ајде. Ај. Ај полека се. Чекај. Уп. Нјај. Насви се. Ин. Два. Три. Здравје. Ај. Ај се. Ајде јас. Пази, земи воздух, не диши. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Готово! На здравје! Момент, војвода. Сенка бе, сенка, прави ми сенка. Чекай да го шумерам, да го извадиме филмот. Сеја. Чекай, поле.
Drži. Evo ga. Ops, moment. Благодариме на фотографијата што ни овозможивте заеднички да ја направиме. Фотографичните секретари. Само толку. И ова, ако може, филм, лабораторија, фотографија за мене, за Војводата. Што ну ја абтрдактан сора, ресим ли рекоја ги си не Мудлага, мудлага се бири фотограф гендериджаме. Разбирам. Благодарам. Ей, многу ви благодарам. Тешу, ой. Тешу, чур. Сизин илегал олдуунузу билиорум. Факат бен полис дейлим. Сизин сарайда... Илегален, ама полицаат. Сизин сарайда каршилаямам, ама евиме гелиштенез, краллар киби агарларам сизин. Во дворец одвека не може да ве представам, ама дома, ако ми дојдете царски, ке ве пречекам. И благодарам. Тешу, ой. Јас имам едно изненадување, специјално изненадување за вас. Ади бакала. Сюрприз си за вас. Ајде, буйру. Комедијава наша со љубове гре. Во неа ке има леле мори маро, се што сака и младо и старо. Да се знае дека јас знам да ценам вистинско театро. Може? Јас маскара комичар сум, со комедијава правам бум. И си имам другар арен, и би слуга шејтан варен. Вино бел, вино црн, ни се слева пак во грл. Знае дека и јас знам да ценам вистинско театро. Може. А тука е и Челевија. Згоден младич и Делија. Тука и Геновева, нежна, млада, бајна дева. А нејзин татко е Ихтијар. И ти скржа, нема кјар. Но сега многу да не трескам. Се ке биде без да врескам. Се ке биде ко што бива, ко се љуби и се снива. Од ова ние немаме кјар. Но... играме со голем жар. И... Токму бастуни и орта ојкну, го прикажуваат големиот баца Индија! Браво!
Љубов моја, сладка си ко смоква, сакам да ја бакнувам земјата по која твоите ноѓиња одат. Иако се срамам, убаво ми е кога зборуваш вака. Чест ми правиш ова што го велиш. Ти заслужуваш и повеќе. Кој? Овој? Овој заслужува? Море, разбе. Абе, слушай, а ми се препраш, а? Те познав, бе, вошка, реде. Слушай, уште еднаш ако мрднеш, директ под пазуви ке те гаѓам. Бе ти, ако уште еднаш, само пукнеш да видиш ти. Седи! Добро, бе, Звезде. Може. Славејче, моје мило, зошто не... Не, бе! Не, бе, не, не може, бе, не! Не, не може, луѓе. Звезде, извини што прекинувам, ама не може вака, бе, не оди вака, бе. Кемал, бе, извини. Не оди, па текстов не чини, бе, идеолошки не одговара. Не, бе, не може една млада, напредна мома, идна сирма војвода, да му каже на размета, славејче мој, не личи, бе, што не... Зошто? Еве, на пример, да ти речеше, чучулига, сколовранец, врапче, тоа некако и ти одговара, ама, славејче, ти знаеш каква птица е славејче и... Нема! Ама доста! Доста, бре! Доста, бре, политиката се меша во уметноста! Што мислиш ти, бе? Ако си на власт, се ти е дозволено? Ти се мешам ли ја тебе, бе, во војувањето? Ти се мешам кога пукат и кога бегате? Немој, Димче, вака, еј. Добро, се извинувам, бе, Звезде. Еве, на сите ви се извинувам. Абе, од мене, веќе, ако чуете, еден збор... Ако чувите од мене да зборат... Ајде, седи тамо, молчи инаку, да знаеш! Добро. Разме, може. Бареме за жена. Добро бе, ајде, добро бе, терај, терај, ајде, терај. Така, животот го поминав многу возбудливо. Безброј представи, снимања, публика, аплаузи, патувања. Сега ми останува пензија. Ако некој се сети на мене за нешто, ќе му бидам благодарен. Ако не, само некако ми е жал за младите. Ние како да имавме повеќе шанси. Нема врска, иднината е предмет.